За жал, имаме константен, несериозен однос на, на опозицијата во целиот овој период на чело со, со Никола, со Христијан Мицковски. И тие тоа го платија, граѓаните тоа го препозна. Граѓаните не даваат поддршка за неодговорно однесување. Не даваат поддршка доколку скршнето од патот на НАТО, на ЕУ, што се стратешки принципи. Да, граѓаните застанат за стратешките интереси на, на оваа земја. Граѓаните не даваат поддршка и таа порака му ја пратија на Христијан Мицковски, дека не може да се крие тогаш кога се одлучува за еднината на оваа земја. И не дадоа никаква ни понуда за самите избори и тие го платија цекот и се таму каде што се. Да, посакувам сериозни промени длабински во ВМРО ДПМНЕ, да додат вецинските луѓе кои што мислат добро на оваа земја, за да можеме навистина да се договориме за стратешки нови принципи за овој нов терет, ова нова работа која што, за која што сите треба да ги засукаме рукавите и да одработиме во наредните 4 години.